Поради долготрајната криза и особено проблемите што ги предизвика коронавирусот, локалните и регионалните медиуми денеска побараа соодветна помош од државата за да се справат со зголемените работни обврски од една и намалениот маркетинг од страна на стопанските субјекти од друга страна. Во обраќањето до државните институции стои: Заради актуелната состојба во која се наоѓа државата и потребата од редовна информираност на јавноста за актуелниот коронавирус COVID-19, како и за превенцијата, во обид како традиционални медиуми да ги заштитиме граѓаните од секојдневниот прилив на лажни вести, Здружението на регионални и локални телевизии, Медиум Објектив, бара помош и поддршка од државните институции. Во дописот испратен до владата и неколку надлежни министерства се истакнува моменталната состојба за донесување посебни одредби за субвенционирање на регионалните и локалните медиуми, за да можат да продолжат со континуирана работа, а новинарите и медиумските работници и да известуваат за состојбите во регионите каде делуваат. Согласно одлуката и препораките на Владата на Република Северна Македонија, приватниот сектор на локално и регионално ниво оправдано ги прекинува сите рекламни активности, а тоа е практично единствениот извор на финансирање на традиционалните регионални и локални медиуми. Во дописот се бара во најкраток можен рок да се обезбеди финансиска помош за оваа погодена група медиуми кои и понатаму ја извршуваат својата функција и општествена одговорност. Официјалниот предлог за помош и олеснување на работата, според извори од Здружението, би било ослободување од плаќањето на лиценцата за 2020 година, односно враќање на средствата кои веќе се уплатени од Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги по тој основ.